луѓето на овие простори повеќе се идентификувале со верската припадност и цел 19 век така, додека, нели, да дојде идејата за нациите и да продре тука. Интересно е како во денешно време религиската свест, односно религијата, ете ќе кажам попластично, е станата служителка на национализмот, на националистичката идеја. Ако го разгледаме 19-тиот век, особено првата половина, ќе видиме дека национализмот има проблем да продре ради религијата, затоа што се луѓето со векови во таа свест. Кога веќе не постои голема сила што може целиот Балкан или овој дел од Османлиската империја да го пригрби за себе, верските институции во служба на државните, на новите држави, едноставно тогаш станува од дефанзивна во офанзивна идеологија на религијата, но пак немам одговор кога се дешава тој пресврт, затоа што, на пример, ако земеме предвид дека најголемиот број од балканските држави за време на источната криза, нели, се формираат, Берлински конгрес што спомнавме, не знам искрено кога е фактички религијата станата внатрешно крваво прашање. Не, во смисла, океј, еве меѓу христијаните, на пример, што е со убиствата, ако биле проблемот османлиите.